Припадници на армијата на Република Македонија и на дирекцијата за заштита и спасување утре од 10 до 12 часот во близина на фабриката Ванхол во индустријската зона во Штип ќе уништат авионската бомба која е пронајдена при градежни работи од страна на багерист. Во сопштинието на подрачното одделение на дирекцијата за заштита и спасување Штип се вели дека во периодот од 10 до 12 часот населението кое живее и работи на тој простор да ги напушти објектите поради нивна безбедност. Надлежните од Генералштабот на армијата на Република Македонија информираат дека уништувањето на авионската бомба ќе биде на лице место, а ќе се реализира од страна на нивниот стручен тим. Оттаму информираат дека претходно се направени подготовки за да се уништи бомбата стара над 7 децении. Новинарските екипи ќе бидат на расстојание од 2 километри поради нивна безбедност. Одлуката за овој проектил да се уништи на лице место ја донесоа заеднички армијата на Република Македонија и дирекцијата за заштита и спасување, бидејќи поризично е да се крива во воздух и да се транспортира. Заради безбедноста на населението, информирани се Општина Штип, Клиничка болница Штип, Итната медицинска помош, Противпожарната единица, жителите на околните населби и вработените во индустријските објекти, кои се во непосредна близина. Проектилот е долг околу 1 метар, во него има 70 килограми експлозиви, инаку разузнавачката моќ е 1, а ударната моќ е 3 километри.